Ден пред Нова година Државниот завод за ревизија објави еден од најсочните извештаи за изминатата 2021. Општина Студеничани, меѓу другото, спроведувала тендер кој бил поништен, а се делеле и пари за присуство на седници на Советот кои воопшто не се одржале. Лицата кои спротивно на законот добиле надоме, средствата треба да ги вратат во буџетот на општината. Ревизорскиот извештај веќе го разгледуваат надлежните институции. Градоначалникот пак не сака да зборува на оваа тема. Не се занимавајте со оваа работа, имате многу поважни работи. Секако, а да ве прашам уште... Имате поважни работи, Студеничани е рурална општина јужно од Скопје, во која живеат околу 20.000 луѓе. Неголемо населено место е истоименото село каде според изјавите на жителите, општината добро си ја врши работата во делот на локалната инфраструктура. Со патишта сме добри. Патишта овој градоначалникот добро работил. Сега вода имаме добро. Струја горе имаме, само тој и дел нема. Така. Со водовод добро. Има, вода има родовно и улица има сега направено со бекатонки, нешто уште фали за тоа. Има, мислим, ама уште треба да се работи. Имам неше проблем со струја, ама таму. Канализација уште не е ова гледачно. Катастрофа. Ново Долноколичани, друго село во општината Студеничани, приказната е поинаква. Водовод имаме, дома, меѓутоа се наоѓаме сите полниме со буриња, кој како поима, и имаме систем направено со пумпи. Во денешно време купатилото мора да се наоѓа со пумпи и така се наоѓаат луѓето. Меѓутоа канализација, отпадна канализација нема. Првенствено вода немаме, со валја станиме да се измиеме. Второ, немаме отпадна вода, канализација да пуштиме пислак, перено, миење, немаме. И никој не кажува дека нешто треба да се направи. Патната мрежа е така, ова е само придонес работено, центарот е само придонес. Од општината горе-доле немаме некои големи помоши. Ќе си собере пари малото комшијете, ќе си прават. Ваква е состојбата во очите на жителите, а каква е во очите на надлежните институции. Во извештаите за работењето на општината Студеничани, што на крајот на 2021 година ги објави Државниот завод за ревизија, главно место заземаат тендерите за изградба на патишта, водовод и канализација. Каде нашла проблем Државната ревизија? Прво, во октомври 2019 година општина Студеничани склучила рамковна спогодба со важност од 2 години за изградба и одржување на инфраструктура во висина од 300.000 евра. Но наместо за 2 години, парите биле потрошени за 2 месеца, па општината решила да распише нова јавна набавка, иако не била ниту во програмата, ниту во буџетот. Општината за истиот предмет на набавка спровела постапка во 2020 година, иако не била предвидена со годишниот план за јавни набавки, односно во месец мај е направена измена и дополна, но средствата кои што требале да бидат предвидени се предвидени со ребалансот на буџетот во септември 2020 година. По потреба договорниот орган, значи во текот на годината може да направи измена и дополна, но согласно планираните или обезбедените средства. Второ, новиот тендер бил обжален, а аргументите биле доволни за Државната комисија за јавни набавки да го поништи. Но од општината Студеничани веќе следниот ден продолжиле по свое. Договорниот орган постапил спротивно на одлуката и на 19.6, значи ден потоа, склучува рамковна спогодба во износ од 18.880.000 денари, со вклучен ДДВ. Ваквото постапување не е во согласно со член 160 став 5 и 6 со Законот за јавни набавки. И тоа не е се. Ревизорите констатирале дека општината градела водовод без одобрение за градба, дека има спорни исплати, но и дека градоначалникот и советниците си поделиле околу 15.000 евра за присуство на седници на општинскиот совет, кои патем не се одржале. Лицата кои спротивно на законот добиле надоме, средствата треба да ги вратат во буџетот на општината. За ваквите наоди во неколку наврати се обидовме да договориме интервју или да добиеме став од градоначалникот Азем Садику,
кој есеноска го доби 4-тиот мандат на чело на оваа општина. Откако тоа не ни успеа, решивме да се обидеме да го сретнеме пред канцеларија. Ние дојдовме во 7, тој околу 9 часот. Следува целиот разговор. Добро утро, господин градоначалник, како сте? Зоран Јовановски 360 степени. Да. Се слушавме. Сега да ве прашам во врска со ревизорскиот извештај. Не сакам ништо да ви кажам за тоа. Сега да ве прашам зошто ја спроведовте јавната набавка? Дали ќе ги вратите хонорарите што сте ги исплаќале? Да, толку ви е важно ова, ве праќа некој вас? Мене ме праќа уредникот. Уредникот? Затоа што има јавен интерес во темата. А ако и мислите дека поинаку имате нешто да кажете, ве молам да ни објасните зашто се работи. Имаме таму процедура кој што некои забелешки, ако тие нашли, имаме ние рок да доставиме 90 дена, не се брзајте така. Ревизорот вели дека процедурата е завршена. Господине, јас сум 4-ти мандат. Не сум јас дете тука да ви правам циркус вас. Немојте. Ние сме работили законски, све живо што е прописно, ништо надвор од законите и од прописите. Сте спровели јавна Не се набавка? занимавајте со тоа. А со хонорарите? Не се занимавај со тоа. Како ќе постапите сега? Што е следно? Како ќе реагирате? Кажав, господине, имаме предвиден рок кој тие забелешки што се дадени, за да можеме нив да ги информираме. Не се занимавајте со ова работа, имате многу поважни работи. Секако, а да ве прашам уште... Имате поважни работи, Градоначалникот Садику не ги коментирал заклучоците ниту пред ревизорите. Иако има законска можност, за ниту еден ревизорски наод не изразил мислење спротивно од ДЗР. Според закон, таквиот извештај веќе е пратен во обвинителството. Согласно член 35 од Законот за државна ревизија, Државниот завод за ревизија со писмо го има известено јавното обвинителство на Република Северна Македонија дека со извршената ревизија на општина Студеничани констатирани се одредени состојби кои укажуваат на неправилности, односно незаконитости во работењето, а кои може да бидат предмет на нивна надлежност. Од јавното обвинителство потврдија дека го примиле ревизорскиот извештај за Студеничани и дека тој се проучува. Ревизорскиот извештај за кој покажувате интерес е доставен до јавното обвинителство на Република Северна Македонија. По приемот распореден нека јавен обвинител кој ги проучува наводите и доколку утврди констатации кои упатуваат на сторено кривично дело, документот ќе го упати на постапување до соодветното надлежно јавно обвинителство. За волја на вистината, стотици ревизорски извештаи дошле до јавното обвинителство, но во јавноста не се памети кога била покрената постапка врз таа основа. Може ли во овој случај да биде поинаку? Имате поважни работи,